Македонска каменица водата за пиење на граѓаните им ја наплаќа по 24 денари за метар кубен, што е најниска цена во регионот. Веднаш по неа се Карбинци со 27, Виница со 28, Пробиштип со 29 денари. Ова се општините со најниска цена на водата и тие би можело да се каже на своите граѓани им овозможуваат мала привилегија во однос на останатите општини, каде цените се следниве. Делчево 30, Штип 33, Берово 34, Пехчево 37 и убедливо највисоката цена од 39 денари, што ја наплаќа водовод Кочани. Разликата помеѓу најниската цена во Македонска Каменица и Кочани се цели 15 денари, односно 39 на 100. Зошто разликата во цените е толку голема на толку мало расстојание и речиси идентичен животен стандард? Управниот одбор на јавното предпријатие Камена река и Советот на Општина Македонска Каменица по насоките од регулаторна одлучи дека зголемувањето од 2 денари кое што го направивме минатата година ќе биде доволно и не е предвидено зголемување во наредните 3 години, така да оваа цена ќе се задржи и наредните 3 години. Сметаме дека со добро менаџирање на јавното предпријатие дека граѓаните повторно ќе пијат најефтина вода во регионот. Секако дека има огромни трошоци, посебно во делот на електричната енергија, бидејќи водата во општина Кочани се пумпа од бунари и потоа преку потесен цевковод во должина од преку 5 километри до фабриката за вода, таму се преработува и најголем дел од водата понатаму до домовите оди по природен пат. Кога во прашање се цените на водата, во последно време се почесто се споменува регулаторната комисија. Колку таа има удел во креирањето и одлуката врз цената на водата? Регулаторната комисија за енергетика определува минимална и максимална просечна тарифа за вршење на соодветна дејност од водните услуги. Значи, регулаторната комисија за енергетика не определува крајни цени. Управниот одбор на соодветното јавно предпријатие подготвува предлог на одлука, која што предлог на одлука се дефинира колку ќе биде за домакинства, колку ќе биде за останати категории на потрошувачи. Иако зголемувањето на цената на водата е болно за граѓаните, оваа прилика сепак е и момент за најава за нови покачувања во речиси сите општини. Нешто кое континуирано ќе се случува во почетокот од наредните 3 години.